Денеска во салата за состаноци на Општина Кочани се одржаа шест комисиски расправи во функција на 28-та седница на Советот на Општина Кочани. Комисијата за комунални работи, планирање и уредување на просторот и заштита на животната средина и природата на дневен ред има две точки, од кои извештајот за работењето на комуналното јавно претпријатие Водовод за периодот од 1.1.2018 до 30.6.2019 година со финансиски показатели, како и предлог програмата за изменување на програмата за изградба и одржување на општински патишта и улици во општина Кочани за 2019 година. Комисијата за финансии, буџет и локален економски развој на дневен ред има пет предлог точки. Извештајот за работењето на комуналното јавно претпријатие Водовод за периодот од 1.1. до 30.6.2019 година со финансиски показатели, предлог одлука за сопствено учество, кофинансирање на проектот изградба на локален пат од местото викано Крушка до село Полаки, втора фаза, и планот за изменување и дополнување на годишниот план за јавни набавки на општина Кочани за 2019 година, како и предлог одлука за доделување парични награди на Петровденскиот турнир во мал фудбал. Комисијата за култура, образование, спорт и права на децата на дневен ред расправаше по точката барање согласност за згрижување поголем број деца во воспитните групи од бројот на деца утврден со закон во наредната воспитна година во јавната општинска установа Детска градинка Павлина Велјанова, како и предлог одлука за утврдување на работното време на јавната општинска установа Детска градинка Павлина Велјанова. 28-та редовна седница на Советот на општина Кочани е закажана за во четврток со почеток во 9 часот.